други кризи кои што периодов значително ја зголемија кревкоста на нашата држава, уште еден процес кој што во наредните години ќе ги измачува луѓето, ќе ги измачува елитите и дури може и да изнедри нови политички лидери, затоа што тоа ќе трае 10 години, не знаеме кои се ќе дојде на чело на политички партии, дури може да изнедри нови лидери кои што ќе бидат уште поригидни, односно неподготвени да се посветат на европските реформи под изговор за тоа дека истите се случуваат поради промена на македонскиот идентитет и разбитување на нашата државност. Од тука, тешко е да се коментира дали бугарите треба да влезат на почетокот преговорите, ако ја немаме другата слика од договорот, бидејќи она што го велиме ние во нашиот документ е дека сите одстапки или компромиси кои што би ги направиле во преговорите со Бугарија се взаемно поврзани. Нити една не може да постои независно од останатите. Во таа смисла, имање на еден заеднички пакет кој што ќе ги трне сите овие работи на страна од преговарачката рамка е единствено нешто што може да гарантира дека преговарачкиот процес ќе има она што се вели трансформативна улога, суштински ќе го преобрази нашето општество. Внатрешни